Забрзано течат работите за привремената модуларна ковид болница во Гостивар, која ќе биде лоцирана на местото на поранешна дијализа. Сите градежни работи на локацијата, како поставување на подлогата и останатите подготовки, се веќе извршени. Утре се очекува да почнат да пристигнуваат објектите и материјалите потребни за ковид центарот, по што ќе се стартува и со негова монтажа. Со оглед дека се работи за транспорт на големи објекти, додека трае, полицијата ќе го пренасочува сообраќајот. Рутата на движење ќе биде преку булеварот ЈНА до болницата. И од утре, раните утрински часови, како што спомнав, ќе почне транспортот на објектите кои ќе го сочинат, значи, модуларната болница. Транспортот ќе трае два дена, значи, со монтирање на истите, така што се надевам дека за два дена ќе бидат инсталирани во самата подлога и за неколку дена би требало, значи, да почнат со дефинирање на другите технички работи околу самиот објект и по некои, значи, сознанија мои, се надевам дека до половината на јануари или сосема во третиот дел на месецот јануари болницата ќе биде готова. Монтажната болница ќе има 35 кревети, што значително ќе придонесе да се растоварат останатите оделенија кои актуелно згрижуваат ковид пациенти, како невролошкото и интерното. Со тоа би го релаксирале, значи, просториите во самата болница, значи, ковид центрите создадени во текот на минатиот месец, како што се нервно оделење и инфективно оделење, би се префрлиле сите тие потреби во таа болница и во тој момент, значи, болницата ќе биде растоварена од еден таков товар и ќе имаме подобра прилика да пружиме помош на другите граѓани со други болести. И, значи, ќе треба сепак да се реорганизираме некако, затоа што тој објект бара и стручен кадар кој ќе работи и ќе пружа помош во тој објект. Состојбата со коронавирус на гостиварското подрачје во изминатиот период е подсмирена, со пад на бројката на ново заразени и помалку хоспитализирани. Активно болни моментално се околу 630 лица.